Освен истрагата во обвинителството на проектот Скопје 2014-та, во годините наназад му предходеа и две ревизии на барање на Министерството за култура и Општина Центар. Работната група која што требаше да направи анализа и да даде предлог мерки за справување со проектот, ја водеше професорот од Архитектонскиот факултет Мирослав Грчев. Тој за Канал 5 вели дека тогаш констатирале низа неправилности, за кои ги известиле Министерството и владата, но и обвинителството. Буквално за сите дојдовме до докази, прецизни наоди, дека се работи за тешки кривични дела, тешки повреди на уставноста, на прв ред, при распоредот кој, од каде се вадат парите, кој го гради, врз основа на кои акти, и спомениците се градени со евидентно крадење од ставки од кинотека, од музеи на Македонија, од ставки за реконструкција или ревитализација на споменици на култура. Земани се и давани се на градежни предпријатија. Проектот Скопје 2014-та содржи над 30 споменици, изработени од над 20 автори, за сума и хонорари кои се држеа во најголема тајност. Но поголем проблем според Грчев е дека не се направија никакви напори за нивна дислокација. Тие споменици се штета која што се случува секој ден, затоа што зрачат со културицидно зрачење, со кое што практично на младите генерации ништо не е направено во одстранувањето на тие штетни, радиоактивни споменици, и во таа смисла штетата практично се зголемува. Со одлука на поранешниот градоначалник на Центар Андреј Жерновски во 2013-та комисија на чело со двајцата поранешни антикорупционери Слањана Тасева и Драган Малиновски се проверуваа јавните набавки за реализација на проектот. Заклучокот беше дека штетата по општинскиот буџет оди до околу 8 милиони евра, фаворизирање на фирми и сомнежи при исплаќање на хонорарите. За изработка на најголем дел од спомениците беа избрани две италијански фирми, за компанијата Pietro Basanti, која ги доби тендерите за изработка на цар Самуил Јустинијан I и Методи Андонов Ченто. Тогаш посочија дека воопшто не била регистрирана за вршење на ваква дејност, а со другата, Фернандо Маринели, учествувале на тендерите без да приложат банкарска гаранција што е спротивно на законот. Во 2018-та одстранет беше само споменикот на Андон Јанев Ќосето, кој се наоѓаше пред Врховниот суд, за кој беше утврдено дека е дивоградба.